Добринишко културно лето 2021 е насловот на манифестацијата што се одржа викендов во Добриниште, Република Бугарија, на кој единствени претставници од Македонија настапија членовите од ансамблот за традиционална музика и игра Митко Алексов од Кочани. Триесетина членови од помалата, средната и возрасната група од кочанскиот ансамбл задоволни се вратија од успешната четиридневна турнеја во бугарскиот град, каде што се претставија со повеќе сплетови на македонски ора. Во саботата први настапија членовите од возрасната група, кои што се претставија со сценската адаптација Ала Франга, а средната група со Буките. Малите фолклористи настапија со Орото тропнало. Публиката беше воодушевена од нивниот настап, а на крајот од фестивалот ансамблот доби диплома и плакета за учество. Во рамки на фестивалот, раководителот на кочанскиот ансамбл Ристе Ѓоргиев пред бугарската публика се претстави со свирење канон во придружба на познатата солистка Магдалена Балабанова од Бугарија, која ја изведоа песната Јовано Јованке. Ансамблот Митко Алексов од Кочани што го се врати од турнеја во Република Бугарија, односно град Добриниште. Таму земавме учество во манифестацијата Добринишко културно лето 2021 година, во која учествуваа повеќе од 10 ансамбли, меѓу кои беше дел и нашиот ансамбл. Успешно се претставивме таму со три групи, околу триесетини членови, и сите задоволни и среќни се вративме од турнејата и очекуваме натаму, зависно од ковид пандемијата, да продолжиме со работа и да спремаме еден годишен концерт на кој очекуваме да ужива и кочанската публика. Ансамблот понатаму ќе продолжи да работи со полна пареја. Од септември ќе имаме уписи на нови членови. Сите кои ќе се заинтересирани ќе може да се пријават или на мејл, или на телефонскиот број на ансамбл, или на Facebook страницата. На Добринишко културно лето 2021 настапија околу десетина ансамбли и групи од Бугарија, како и домаќините од Добриниште. Заедничката соработка меѓу ансамблот Митко Алексов и Добриниште продолжува и понатаму. Фолклористите од Кочани убавото сончево време го искористија да уживаат во топлите базени што ги нуди бугарскиот град Добриниште. Ансамблот Митко Алексов, иако е релативно млад ансамбл, формиран на почетокот на 2020 година, сепак членовите, кои се 180 на број, имаат учествувано на многу фестивали и манифестации во Републикава. Ансамблот се залага за едукација и зачувување на традиционалната игра и музика. Плановите за иднина се настапи во странство, зависно од состојбата со ковид-19.